под површината со доктор Марија. Затоа што симптомите се само врвот. Ние ја откриваме вистината под нив. Во 8-та епизода од подкастот Под површината со доктор Марија зборуваме за една тема која што ги погодува жените во секојдневието, почнувајќи од лицето до кожата, енергијата, анксиозноста, циклусот, дури и плодноста. Естрогенската доминација не е само по високо ниво на естроген, туку е состојба која што значително ги погодува жените и ги тера жените едноставно да се борат со неа, особено во денешното време, секојдневно. Доктор Марија, да почнеме со првото прашање. Ајде. Што е естрогенска доминација? Естрогенска доминација е состојба при која што имаме релативно повисоко ниво на естроген во споредба со прогестерон. Значи, овде можеме да имаме повеќе сценарија. Не секоја естрогенска доминација е една иста, би рекла. Можеме да имаме ниско ниво на прогестерон, поради што естрогенот може дури да биде и во нормални граници, но да биде доминантен над самиот прогестерон и да се создаде естрогенска доминација. Тоа е едната работа. Второто сценарио е да имаме високо ниво на естроген, кој што би рекла на некаков начин не може да биде процесиран преку црниот дроб и доаѓа до создавање на повеќе метаболити, на повеќе лоши метаболити на самиот естроген. Тоа е втората причина. И третата причина е да не може да биде исфрлен, значи вишокот на естроген да не може да биде исфрлен, се разбира преку излезните патишта од типот на дали ќе биде тоа фецес, дали ќе биде урина, каде особено фецес, зборуваме овде. Затоа, треба да гледаме на естрогенската доминација, би рекла малку мултифункционално, точно со каков вид на естрогенска доминација се соочува таа жена. Дали може жена да има естроген во референтни вредности, а сепак да биде? Може, се разбира, тоа е првото сценарио каде што имаме ниско ниво на прогестерон и вообичаено кога се случува? Вообичаено се случува или кај жени во перименопауза каде што првично доаѓа до опаѓање на прогестеронот, а естрогенот е се уште висок, поради што естрогенот доаѓа релативно висок во споредба со самиот прогестерон. Значи, ова е едната состојба, или пак кај девојки со полицистични јајници, каде што поради отсуство на овулација немаме доволно производство на прогестерон и во овој случај исто така многу често знаеме да имаме естрогенска доминација. Значи, исто така, доколку сме хронично стресирани, пак имаме пониско производство на прогестерон и пак можеме да испаднеме во естрогенска доминација. Значи, ова се причините кога зборувам, кога имаме ниско ниво на прогестерон и ниското ниво на прогестерон е причина за појава на оваа состојба. Кои се симптомите кои што можеме да ги видиме кај еден пациент, кај една пациентка со естрогенска доминација? Јас лично би сакала да ги и би рекла е една моја класификација, значи прв степен, втор степен, трет степен, по степен на тежина, ако можам да се изразам. Значи, оно што ќе го видиме се болни менструални циклуси, обилни менструални циклуси, болни гради пред самиот менструален циклус, изразен предменструален синдром. Ова е првата линија, значи првата линија на симптоматика, каде што велиме веќе само со симптоми. Втората линија е, би рекла, ендометриоза, миоми, полипи, фиброаденоми или фиброцистични гради. Значи, ова е втората. И третата, каде што дефинитивно ниту една жена не сметам дека сака да стаса, е дефинитивно карцином на дојка, ендометриален карцином и оваријален карцином. Дали тоа значи дека самите карциноми што ги споменавте се всушност причината за нив е самата естрогенска доминација? Самата естрогенска доминација е драйвер или водач, но сепак би рекла дека во голема степен треба да имаме и некаква генетска предиспозиција. Значи, доколку имаме генетска предиспозиција, земете една жена со генетска предиспозиција, која што има естрогенска доминација, значи многу често може
дефинитивно, значи, кај оваа жена да имаме некаков вид од карцином и тоа најчесто ќе биде карцином на дојка. Значи, генетската предиспозиција заедно со самата естрогенска доминација може да направат исход на кој што дефинитивно но не секогаш очекуваме. како што велам, значи гените се гени, сите ние имаме гени и сите ние имаме наследни гени, независно за што станува збор. Но во наши раце е како ќе управуваме со тие гени. Значи во наше раце е дали ќе ја решиме естрогенската доминација или дали ќе го живееме животот со цел да не дојде до отклучување на самите гени. Ние можеме да имаме и значи 3 генерации една по една, каде што имаат карцином на дојка, но да кажеме 4-та генерација, доколку таа жена внимава на сите околни фактори кои што можат да предизвикат отклучување на овие гени, може воопшто цел живота, значи, да не се појави оваа болест кај неа. Добро, значи естрогенската доминација е поврзана со овие проблематики. Што се случува, да речеме, со тежината, со таложењето на масни наслаги околу стомакот во пределот на бутовите? Дали тоа е резултат на естрогенска доминација? Нека да направиме мала разлика. Значи, кога имаме естрогенска доминација, често таложењето на масте ќе го видиме во делот на бутините, во делот на задникот, да кажеме. Но, она што почесто го гледаме е едновремено, би рекла, комбинација на естрогенска доминација заедно со инсулинска резистенција, каде што едновремено имаме таложење на масти во пределот на стомакот. Што треба да знаеме овде? Дека самите масни клетки во предел или самата висцерална маст, да кажеме самиот стомак, ајде да се изразиме народски, значи самите масни клетки имаат способност самите преку еден ензим наречен ароматаза да го зголемуваат нивото на естроген внатре во телото. Поради што дефинитивно е ризик фактор за развивање на естрогенска доминација. Еден од многуте, ќе би рекла. Кои се другите? Кога ви ги споменавте? Да, го споменавме ниското ниво на прогестерон, изложеноста на зиноестрогени. Значи, зиноестрогени се голема група на така наречени ендокрини дисруптори, кои што дел од нив, од типот нафталати, парабени, бисфеноли, кои што многу често ќе ги најдете во вашата козметика, ќе ги најдете во пластиката, во садовите за готвење, во сите детергенти. Сметете дека сите тие се полни со зиноестрогени, кои што знаат да го имитираат самиот естроген и ќе се надовразат и ќе се зафатат за рецепторите на самите клетки и ќе го зголемат нивото на естрогенот внатре, така да изложеноста на зиноестрогените е исто уште еден дополнителен фактор за кој што сметам дека денешното современо општество и современите жени патат толку многу од појава на неплодност, на полипи, на миоми, на ендометриози, значи на различни видови на карциноми. Каде што пред 50 години, затоа што твојата баба Маријана сигурно не е била изложена на детергенти и на шампони, и на гелови, и туш гелови. Да. Значи, дефинитивно е се проблематики на модерното општество, не на нешто што е карактеристично за пред 50 години. Што би препорачале? Која би била алтернативата за такви работи? За кој потеч? Факт е дека секој една жена нели користи козметика. Факт е дека секој една жена користи. Секоја една жена користи козметика. Постои апликација. Симнувате апликација на телефон и ја скенирате козметиката да видите колку зиноестрогени има. Значи по самите апликации можете да се ориентирате дали тоа е безбедна, натурална козметика. Немојте веднаш да се лажете дека е натурална козметика, дека не содржи. Значи може да пише БПА фри, многу често ќе го сретнете, значи, или не содржи парабени. Но содржи парфюм, кој што е еден од најголемите ендокрини дисруптори. Така да, дефинитивно со една апликација можете да ги скенирате сите продукти за лична хигиена и да видите дали содржат ендокрини дисруптори. Пример, на истиот начин можете да го направите
не знам, за пластиката воопшто не ви ни треба. Значи, сакате пластиката да ја замените со стаклени садови за готвење. Доколку евентуално користите тефлонски тави, сакате да ги замените, значи, со тави од нерагисувачки челик. Значи, ова се прости примери кои што ги кажувам. Детергентите за перење, за готвење, значи, и постојат и готови кои што можете да ги купите, значи кои што не содржат вакви состојки, исто така можете значи и да ги направите во домашни услови. Од типот на парфеми, ајде нека да земеме, секоја жена значи купува парфем или дезодоранс или нешто слично. Лесно можеме да ги замениме. Има, пак ќе речам, кои каде што ги произведуваат и не содржат воопшто на некаков начин не содржат ендокринни дисруптори или евентуално би можеле да ги замените со етерични масла по ваш вкус. Постојат многу начини доколку една жена сака, значи да се заштити на некаков начин, се разбира дека на 100% нема како да се заштитиме од сите околни фактори околу нас. Но во најмала сметка, она што можеме да го контролираме, нека да го исконтролираме, би рекла. Апсолутно. Јас би се согласила со нештото. Докторке, дали естрогенската доминација е поврзана со опаѓањето на коса? Дали може да предизвика косопат? Вообичаено не, би рекла, повеќе доколку имаме опаѓање на коса. Особено доколку станува збор за дифузно опаѓање на коса, сакаме да се фокусираме на феритин. Вообичаено станува збор за ниско ниво на феритин. Доколку имаме опаѓање на коса, типично машки тип опаѓање на коса, во тој случај вообичаено андрогените хормони кај една жена се причина за таков вид на опаѓање на коса. Не, напротив, она што се случува е постпартум или после еден пораѓај поради пат на естрогенот. Поради пат на естрогенот имаме опаѓање на коса, не поради вишок на естроген. Така да, ниското ниво на естроген е причина за да дојде до пат на самата коса, а не високиот естроген. Јасно. Значи, естрогенската доминација е безбедна тој аспект. Не предизвикува опаѓање. Не е типична. Изолирано, споруваме изолирано. Не е типична, значи не е типичен маркер за опаѓањето на коса, не е типичен маркер за естрогенска доминација. Кажете ми, дали постои идеална вредност во која што треба да се движат естрогенот и прогестеронот? Оно што ќе го видите на, би рекла, на лабораторија, постојат референтни граници. Но, вообичаено би рекла дека во Македонија поради недостапност на некои детални хормонски тестови и на некои други детални тестови, не секогаш можеме да ја утврдиме причината дали лежи само во прогестеронот, дали лежи во црниот дроб, дали лежи на ниво на микробиом. Што значи ова? Значи, доколку постојат тестови каде што можеме да видиме како се самиот естроген како се метаболизира и дали создава повеќе добри метаболити кои што се прекрасни, значи прекрасни за коски, би рекла за здравје на мускули, на срце, значи и сите останати работи, прекрасни метаболити кои што сакаме да ги имаме. Кога имаме ниско ниво на естроген, не сакаме во телото. Жената кога влегува во менопауза поради пат на естроген, значи имаме многу лоши симптоми, значи не е тоа нешто што го сакаме. Само сакаме да направиме едно преместување наместо создавање на лоши метаболити, наместо 4 хидрокси, 16 хидрокси естроген, да создаваме 2 хидрокси естроген кој што е добар метаболит. Значи, каде што постојат напредни тестови, можеме да го видиме колку една жена создава, али но во Македонија се недостапни. Од друга страна, доколку гледаме на ниво на микробиом, постојат и тестови кои што ќе ни покажат дали имаме зголемено ниво, би рекла, затоа што самиот естроген си има свој микробиом, кој што доколку дадени бактерии се во пораст ќе лачат еден ензим кој што се нарекува бета-глюкуронидаза и тој ќе отиде и ќе направи
а рециклирање на веќе пакетираниот од страна на црниот дроб, значи пакетираниот естроген кој што треба да се исфрли преку изметот, значи и ќе направат рециклирање внатре во телото. Ова можеме исто постои ваков тест кој што може да се направи исто така, значи главно недостапен во Македонија. Она што може реално да го видиме е испитување на естроген и прогестерон на 5 до 7 дена после овулација. И не е задолжително, многу често го слушам, каде што ќе дојде девојка или каде што ќе дојде пациентка и ќе ми каже од типот, докторката ми каже дека треба на 21 ден да испитам хормони, дека се испитуваат на 21 ден. За да утврдиме точно, значи во овој случај, дали е проблем, особено дали имаме проблем со ниско ниво на прогестерон, сакаме да го испитаме 5 до 7 дена после овулација. Што за некоја жена овулација може да значи 10 ден, каде што испитувањето треба да го направи помеѓу 15-тиот и 17-тиот ден. Но друга жена со овулација на 18-тиот ден треба да го направи испитувањето помеѓу 23-тиот и 25-тиот ден. Така да не постои, кога зборуваме стандардно испитување на 21 ден, е многу погрешно прифатена навика, би рекла, за испитување на самите хормони. Сакаме после 5 до 7 дена од овулација да видиме како стои и естрогенот и прогестеронот. И овде вообичаено, доколку станува за недоволна количина на прогестерон, ќе го дефинитивно е нешто што ќе го утврдиме, каде што може да видим, релативно може овде да се случи да видиме и високо ниво натрупан естроген. Но најчестата слика што ја гледам е ниско ниво на прогестерон со нормално ниво на естроген. Тоа не значи дека имаме правилно процесирање на естрогенот внатре во телото и покрај тоа што спаѓа во референтни граници. Јасно. Без да ги направиме оние напредни тестови за кои што зборував пред малку. Спомнавте за напредните тестови, дали естрогенската доминација како диагноза, ајде ќе кажам, може да се види на ултразвук? На ултразвук не, во никој случај не може да се види. Но, би рекла, на индиректен начин, преку тоа, доколку таа жена има ендометриоза, доколку таа жена има полипи, доколку таа жена има миоми, значи е дефинитивно нешто што веднаш не упатува на мислата дека таа жена се соочува со естрогенска доминација. И за полипи, и за миоми. И единствено нешто, и единствениот пристап, би рекла, кај нас, кажете ми, еве, ќе земам, колку жени од вас, кај кои што е диагностицирано полипи, миоми, ендометриоза, откако имате направено хируршка интервенција, доаѓа до повторна појава на истите. Дали некогаш сте се запрашале зошто? Зошто доаѓа до повторна појава на миоми, на полипи и на ендометриоза? Затоа што вие само ја решавате симптоматски проблематиката преку хируршка интервенција, но не ја решавате причината за појава на самата ендометриоза, за појава на самиот миом, за појава на самиот полип. Кога ќе решите естрогенската доминација, нема да дојде до повторна појава ниту на полип, ниту на ендометриоза, ниту на миом. Следното прашање е поврзано малку со контрацепцијата. Добро, ајде. Дали контрацепцијата може да предизвика естрогенска доминација? Може, дефинитивно. Поради што е една од причините поради која што сум против самата класична она хормонска терапија за која што зборувам. Или контрацепција, каде што, значи, познавам многу жени кои што, ајде вака да се изразам, значи, пак многу пати сум се искажала во делот дека не сум против инвитро. Дека не сум, секоја жена има право за контрацепција доколку сака. Но, досега сум била толку пати сведок на здобиен карцином на дојка, поради неколкократно изложување на хормонска терапија за инвитро, пример, го кажувам, што на крајот од денот, значи, резултира со појава на карцином на дојка, или девојка со полицистични јајници, која што цел живот е третирана со хормонска терапија. Се ова, значи, дополнително го надополнуваме телото со вишок на хормони.
Но доколку нема и не се процесираат на правилен начин, значи си правиме противуслуга на овој начин. Апсолутно. Ама генерално сметам дека можеби не се запознаени толку добро за да ги сватат сите овие работи. Исто и јас Затоа мислам, што? значи затоа е подкастот под површината, значи што е под површината на миомите, што е под површината на полипите. Значи точно овде сакам да ги запознаам нашите жени и да малку да станат свесни дека постои решение за нивниот проблем, но треба да ја решат причината за да не дојде до повторна појава или не да си Боже до прогресија на самата проблематика. Дали естрогенската доминација е поврзана со, да речеме, например, Хашимото? Или со самата тироида? Многу често. Кој би бил коренот? Естрогенската доминација за појава, за активирање на Хашимото или? Не. Значи, како самата естрогенската доминација не е причинител на Хашимото. Не е тригерот, Не, значи. не е. Но, многу често, жени со Хашимото имаат естрогенска доминација. Многу. Зошто е тоа така? Каде е тука коренот на каде е проблемот? коренот тука, да. Во голема степен, зависно од тоа, затоа што и самите тироидни хормони влегуваат и во самата овулација, значи во процесот на овулација, што значи и во производството на прогестерон, исто така влијаат, но овде повеќе кај Хашимото жените, оно што го забележувам, е зголемениот стрес. Значи, зголемениот стрес, каде што во резултат на зголемен стрес, значи имаме повеќе кортизол, помалку прогестерон и таа жена испаѓа во естрогенска доминација. Значи, ова е најтипичниот, би рекла, најтипичното сценарио кај жените со Хашимото, затоа што жените со Хашимото или типичниот автоимунен профил е точно тоа високо стресирана жена која што е стресирана независно дали е од работа, дали е од домашни услови, се си зима насраце, се си става лично и реагира различно на самиот стрес во споредба со некоја друга жена, можеби, што воопшто нема ни да си го стави на памет. Предпоставувам дека е поразлична сликата или профилот на пациенти кои имаат полицистични јајници. Сличен со Хашимото. Јасно. Многу слични. Значи, профилите на полицистични јајници и на Хашимото се многу слични. Значи, дебата, во моментот постои дебата дали полицистичните јајници всушност не представуваат и автоимуно заболување од страна на самите научници. Да, кој што се уште не е решено, значи ќе видиме здрави живот што ќе покажат научните истражувања, што ќе се докаже, но дефинитивно се работи и на тоа поле. Но, многу слично. Со тоа, која е разликата кај полицистичните јајници? Значи, самите полицистични јајници многу често одат со ановулаторни циклуси, каде што по автоматизам имаме ниско ниво на прогестерон. Да. А дел од нив секако одат и со покачено ниво на кортизол. Кој што дополнително прави проблем. И инсулинската резистенција плюс можеме да ја инсулинската резистенција дополнително, вишокот на килограми дополнително, доколку станува збор за класичен тип на полицистични јајници, се значи дополнителни тригери кои што ја влошуваат самата инсулинска резистенција, самата естрогенска доминација. Значи исти одиме пак дека си е ланчено поврзано се. Значи магичен круг. Сите здравствени проблеми во телото се всушност еден ланец, каде што тргнува од некаде и значи води кон друго нешто, трето, четврто и пето нешто, значи. Се е поврзано во телото, само што ние сме научени сите работи во телото да ги гледаме изолирано. Значи те боли глава, каде одиш на невролог? Не. Каде? Одам во аптека и си земам апче. И си земаш апче затоа што главоболката е во резултат на дефицит на аналгин. Па не, сметам дека главоболката е нешто секојдневно. Не е секојдневно. Не е никаква фрка. Не е фрка. И да боли глава, ќе помине. Не е фрка, но секогаш е симптом дека
има причина за таа главоболка. Дали ќе биде, значи, недостаток на електролити или дехидратација, да кажеме, дали ќе биде недостаток на магнезиум, дали ќе биде евентуално сензитивност према определена храна. Главоболката не е нормална појава. Сигнал. Да. Дефинитивно не е дефицит на аналгини, на вентори, на ибупрофен. Беше нештото кажано на ироничен стил, затоа што генерално видикот и перцепцијата на луѓето е дефинитивно така. Значи да се замаскира симптомот. Не одам по тие врати, ќе го средам јас како знам и умеам. Ретко кој се нафаќа да го копа нештото длабоко. Но јас точно тоа. Значи сакам малку, барем жените и може и мажите, доколку се пронаоѓаат во некој во дел од прашањата, да се запрашаат зошто, или кога ќе отидат на лекар да прашаат зошто каде што ќе им се даде причина зошто таа жена, значи, страда од даден симптом. Зошто? Не е од времето. Значи, не е од тоа што е стресирана. Не е до психата. Не е до психата. Значи, таа жена може буквално да има. Кај беше Маријана, подсети ме каде што имаше препорака за психотерапевт на извештај. Значи, каде што пациентка која што беше пациентката? Подсети ме само, значи се соочуваше со полицистични јаници, ако не се лашам, и присуство на естрогенска доминација, меѓутоа ете ја испратија на Не, но имаше нешто многу типично каде што се гледаше каде е проблемот, каде што причината беше сосема различна и беше, се разбира, решлива причина, но препорака беше не психотерапевт, беше психијатар. Психијатар, за да и биде препишана, значи соодветна терапија, Анксиозни напади, да. Анксиозност, гушење, тресење, значи такви симптоми. Каде што покаже од инсулинска резистенција, сега се сеќавам, значи инсулинската резистенција беше до тава. Каде што се типични симптоми од тип на тресење на снага, од тип на промени во расположение, анксиозност, будење навечер. Значи тоа се е поврзано, пак ќе се вратиме на тоа. Факт е дека се е поврзано. Факт е, но кај нас е значи, ме боли едно, одам таму, ме боли друго, одам ваму, поради што самиот организам не го гледаме како цело и како поврзаност, би рекла. И овде е најголемиот проблем на некаков начин. Затоа што не го гледаме телото како една целост, како една поврзаност, како едно нешто влијае на друго нешто, туку се го гледаме и секој орган го гледаме изолиран. Кога сме веќе ка активирање, спомнавме за Хашимото, спомнавме за полицистични јајници, дека естрогенската доминација си оди со нив, исто така, многу често, да. Не мора да значи секогаш, нормално, постојат исклучоци, дали тогаш естрогенската доминација поврзана и со, односно дали може да влоши хистаминска интолеранција или да предизвика хистаминска интолеранција? Да предизвика, директно да предизвика, можеби не, но кај лица кои што се чувствителни на хистамин, дефинитивно може да ја влоши самата хистаминска интолеранција. Колку повеќе естроген, толку повеќе хистамин. Поради што? Значи, и колку повеќе хистамин, пак толку повеќе естроген. Значи, пак ова е еден зачаран круг. Дефинитивно постои многу тесна врска помеѓу самиот естроген и помеѓу самиот хистамин. Значи, колку повеќе естроген имаме внатре во телото, имаме толку поголемо ослободување на хистамин. Како естрогенската доминација е поврзана со плодноста, докторке? Доколку имаме ниско ниво, затоа што спомнавме неколку сценарија на самата естрогенска доминација. Доколку имаме ниско ниво на прогестерон, значи, што значи? Или немаме воопшто овулација, или имаме неквалитетна овулација и недоволно производство на прогестерон, кое што ќе резултира, значи, доколку немаме овулација, не може да настапи воопшто ни оплодување на самата јајцеклетка. Доколку имаме слаба овулација, нема да имаме доволно прогестерон кој што во доволна степен ќе го подготви самиот ендометриум и може
во овој случај би рекла може да резултира и со спонтан аборт поради плитка имплантација. Поради тоа што самиот ендометриум не е доволно подготвен, би рекла на некаков начин, за да настапи самата имплантација. А колку... Се извинувам, но дополнително се разбира, имаме ли ендометриоза? Се разбира дека имаме проблеми со забременување кај овие жени. Имаме ли миоми? Се разбира дека имаме проблеми кај овие жени. Полипи, на истиот начин. Значи, доколку веќе имаме развиени проблематики во резултат на самата естрогенска доминација, тогаш пак да не зборуваме за плодност. Дали можеме да кажеме дека естрогенската доминација би била некако поврзана и со хроничните главоболки или мигрени? Повеќе би рекла дека е во резултат на доколку таа жена е чувствителна на хистамин, да. Значи, многу често може да има главоболки. Докторке, која храна прави естрогенската доминација да се влоши? Ултрапроцесирана храна. Храна богата на шеќери. Алкохол. Значи, дефинитивно ова се храни и храни би рекла високи на гликемичен индекс, постојано консумирање на храни на високи гликемичен индекс, дефинитивно се храни кои што сакате и брзи јаглихидрати, се храни кои што сакате да ги избегнувате дефинитивно. Да им преведеме на гледачите за да им знаат. преведеме. Тестенини. Значи, се живо од тестенини. Вклучително и дали станува збор за леб, дали станува збор за шпагети, макарони, тестенини, значи, потоа секакви сладки торти, чоколади, би рекла ултрапроцесирани масла од типот на обични зејтини, или месо, ултрапроцесирано месо, каде што спаѓаат виршли, печеници, салами, врати, секакви други работи. Ова е ултрапроцесираната храна. И шеќерите. И шеќерите. Која храна би можела тогаш да го регулира естрогенот или да помогне во самата регулација на естрогенот? Може да помогне многу овде из храната и одредена суплементација може многу да помогне за овој случај. Значи, сакаме да се фокусираме на храна која што е богата на на храна што спаѓа во групата на крстовиден зеленчук, каде што спаѓаат зелка, прокел, карфиол, брокула. Значи, ова е нешто што сакате редовно да го консумирате, исто така семиња од типот на ленено семе, значи се прекрасни за да можеме да добиеме подобри метаболити на, значи во црниот дроб каде што споменав, да добиеме подобри метаболити на естроген. И да немаме толку создавање на лоши метаболити. Значи, ова е едната работа. Втората работа, како суплемент овде што можеме да го внесеме е нешто што се нарекува индоутрикарбинол, кој што на истиот начин ќе промовира создавање на повеќе добри метаболити на естроген и помалку лоши метаболити на естроген. Доколку постои проблем внатре во самиот микробиом на самиот естроген, тогаш од тип на ферментирана храна, доколку нема проблем самата жена со ферментираната храна, од типот на пробиотици, од типот на пребиотици би рекла, или нека да преведеме, нека да преведеме и што е пребиотици, пробиотици и нешто слично. Значи, пробиотска храна. Што значи пробиотска храна? Богата на добри бактерии, што значи од типот на дали ќе биде тоа јогурт, доколку таа жена нема проблем со самата лактоза, да се разбереме. Дали ќе биде кисели крставички, дали ќе биде кисела зелка, дали ќе биде секаков ферментиран зеленчук без адитиви и без дополнителни работи, кој што е ферментиран на природен начин. Значи, дефинитивно ќе го зголеми бројот на добри бактерии. Дополнително, ако сакаме, значи, дополнително да внесеме, може би би рекла, и пребиотици, доколку немаме пораст, тука треба многу детално да го разгледаме случајот на самата жена, затоа што не смееме да даваме пребиотици, доколку имаме пораст на одредени бактерии, би го рекла.
Но дефинитивно, значи, пробиотиците се многу добра работа, може, значи, и преку исхраната да се внесат, за да постигнеме повисок ефект и поголем ефект можеме да ги земеме и како додаток, значи и како суплемент, но суплементот треба да биде без пребиотик. Ова е другата работа и од тип на калциум деглюкорат е суплемент кој што помага за чистење на тој ослободен или намалување на таа бета-глюкоронидаза за која што зборувам доколку имаме проблем со неа. Доколку имаме ниско ниво и оваа естрогенска доминација се должи на ниско ниво на прогестерон, тогаш сакаме да го покачиме нивото на прогестеронот. Значи, како го покачуваме нивото на прогестеронот? Значи, правиме редукција на стресот, првата работа. Вториот начин на кој што можеме да го направиме е да консумираме храна богата на цинк, каде што би рекла дека тиквените семки и мисеркеното месо спаѓаат овде. Храна која што би рекла од тип на што содржи богата на витамин С, исто така е доста добра, значи дали ќе бидат пиперки, дали ќе бидат јагоди, дали ќе бидат, не знам, значи киви, лимони, сите останат. Другото нешто е дефинитивно витексот, за покачување, значи кога станува збор за покачување на самиот прогестерон. Друго нешто, значи дефинитивно доколку таа жена има инсулинска резистенција и доколку има вишок на килограми, треба да се фокусира на намалување на вишокот на килограми и на регулација на самата инсулинска резистенција. Затоа што самата инсулинска резистенција е дополнителен ризик фактор кој што прави инсулинската резистенција? Инсулинската резистенција го намалува нивото на секс вразувачки хормон кој што се наоѓа во црниот дроб, поради што имаме поголемо ниво на слободен естроген, а не е нешто што сакаме. Така да дефинитивно сакаме да се фокусираме на решавање на инсулинската резистенција, на регулација на висцералните масти, сакаме да се фокусираме на редукција на стресот и се разбира на подкрепа на самиот прогестерон, доколку тој е причината, и правилно процесирање на самиот естроген. Значи, сметам дека доколку ги покриеме овие 5 полиња, дека веќе сме ја решиле естрогенската доминација. Ајде да ве прашам малку прашања неколку од вашата пракса во работата со пациенти. Од пракса. Да видим. Кои жени најчесто ги гледате со естрогенска доминација? Дали се тоа жени кои што се во 20-тите години, дали се жени во 30-тите или 40-тите години? Која возраст е најчеста со оваа проблематика? Би рекла помеѓу зависно. Значи, има многу девојки кои што се 27-8 годишни со полицистични јајници, каде што имаат значи проблеми со естрогенската доминација, но дефинитивно помеѓу 30 и 40 годишна возраст би рекла дека доаѓа веќе до поголема изразеност и се разбира со напредување на самата возраст напредува и самата проблематика, што значи доколку на 15 годишна возраст е бил болен менструален циклус, на 35 годишна возраст е миом или полип. На 50 годишна возраст, мислам дека не ни треба да го спомнеме сценариото. Може и дури и порано. Кажете ми, што мислите која е најголемата заблуда која што жените ја слушаат за естрогенската доминација? Мислам дека реално не се ни запознаети доволно со самата естрогенска доминација, но од тип дека миоми, полипи и ендометриози, како што ги споменав, дека единствено решение е хируршка интервенција, дефинитивно сметам дека е најголемиот мит. Која пациентка, не која, туку дали постои пациентка која што ви изненадила со тоа која е причината за незината естрогенска доминација? Од типот на сте се сомневале дека е проблем со прогестеронот, да излегло дека е на ниво на микробиом на естрогенот? Ретко.
Значи, ретко се случува, затоа што вообичаено кога одиме и правиме анамнеза, оваа анамнеза е многу детална. И кога одиме со толку детална анамнеза, каде што ги покриваме сите полиња на животот на една жена, значи, горе-долу по самите симптоми веќе добиваме ориентација. Значи, веќе знам таа жена дали има ановулаторни циклуси, дали има ниско ниво на веќе сценариото речи си го знам, единствено сакам да го подкрепам со факти. Сега недостатокот на одредени тестови дефинитивно ми го отежнува целиот процес, ако можам да се изразам на тој начин, но дефинитивно задолжително на овие жени ги насочувам поради тоа што се разбира, не можам да видам какви метаболити прават на самиот естроген, но ги насочувам кон тоа што да консумираат како намирници со цел да создаваат повеќе подобри метаболити, ако треба да кажем. Кажете ми, дали може естрогенската доминација да се среди без терапија? Што значи без терапија? Без терапија, терапија што би ја Терапија е припишале... класична терапија, затоа што Секогаш кога кажам терапија, сметам за класична терапија. Не ги ставам тука во таа група суплементите или нешто слично. Добро. Не секогаш. Зошто не секогаш? Значи, што прави класичната терапија која што ја даваат, ајде да земеме еден карцином на дојка. Карцином на дојка. На таа жена вообичаено и се препишува од типот на тамоксифен или летрозол, кој што има за улога да го спречи ензимот кој што го претвара тестостеронот во естроген. И на тој начин се спречува дополнително создавање на естроген као оваа жена. Значи, тоа е целта, да немаме дополнително создавање на естроген кој што ќе направи проблем. Но што е со естрогенот што е внатре во телото? Доколку истиот тој естроген, да, ние со терапијата, значи ќе го спречиме самото, би рекла, дополнително претварање од тестостерон во естроген, но што е со внатре циркулирачкиот естроген во телото? Доколку се уште немаме правилно процесирање и во срндроб, и во микробиом, и доколку таа жена нема редовна столица, и доколку има ниско ниво на прогестерон, проблемот останува и не останува решен. Значи, половично решен останува, би рекла. Со тоа што да не зборувам пак за нуспојавите од не сум она стриктно против хормонска терапија кај жени со карцином на дојка, но сметам дека постојат начини на кои што целото тоа нешто може да се направи само со исхрана и само со соодветна различен вид на терапија, би рекла. Докторке, кои се трите навики кои што жените ги практикуваат, а несвесно ја влошуваат самата состојба? Не се хранат соодветно, премногу се стресираат, не спијат доволно. Три. Можеме да ги редиме до утре са ова, еле реално. Значи, секој потребно е менување на буквално на На секојдневните навиките, навики. значи, доколку смените одредени навики, постојат нешто што ги велиме темели на навики, на некаков начин. И доколку ги поставиме ние темелите, и доколку тие темели, значи една куќа, кога ќе биде силна една куќа, доколку има добри темели. Значи, доколку темелите се цврсти на една куќа, што значи доколку имаме добар сон, доколку имаме добра исхрана, доколку имаме редукција на стрес. Значи, се ова здрави темели врз кои што подоцна можеме да решаваме остатокот од проблематиката да го решиме. Но без стабилен темел не очекувајте ништо. Ни најдобрата исхрана, ни најскапите суплементи на овој свет нема да ви помогнат. Доктор Марија, благодарам за овој убав муабет. Доколку се препознавте во некои од овие симптоми и доколку ја имате и се соочувате со оваа проблематика, треба да знаете дека состојбата е решлива, меѓутоа многу често не можете сами да ја решите. Можеби ќе ви биде потребна и поддршка.
Овој подкаст е спонзориран од vitamini.mk, извор на исчистени, клинички испитани додатоци во исхраната. Со вас се гледаме во следната епизода.